Був автора половину один, одвики со постепено намалување на облачноста, врнежите постепено престануваа, двовечерните часови повлекување нова влажна и нестабилна воздушна маса во подполност. Во текот на утрешниот ден не очекува стабилна временска состојба. Во утринските часови ќе имаме појава на магла и ниска облачност во одделни кутлини, но во втората половина од денот постепено намалување на облачноста и подолги сончеви периоди и во овој дел од земјата. Ќе имаме и за 2 до 3 степени повисока дневна температура во однос на ден. Скопје утре сутринска температура од 5 степени, дневна прогнозирана температура до 17 степен, Куманово и Велес 18, како и Гостивар, Маврово утре со дневна прогнозирана температура до 13 степен. Крушево утре околу 14 степени, во Прилеб, Битола, Претор и Дебар 18, Охрид за 1 степен пониско, односно дневна прогнозирана температура до 17 степен. Променливо облачно со подолги сончеви периоди во југоисточниот дел од земјата, во Гевгелија дневна прогнозирана температура до 21 степен, Дојран 20 степени, Кавадарци, Демир Капија и Радовиш 19, Струмица утре дневна прогнозирана температура до 18 степен. Околу 18 степени во текот на денот и во Берово и во Виница, како и Штип, Свети Николе и Крива Паланка утре дневна прогнозирана температура до 17 степен. Ваквата временска состојба ќе се задржи во текот на следните денови во следниот период ќе имаме променливо облачно време, односно сончево време со мала до умерена локална облачност, а во утринските часови во одделни кутлини со појава на магла како и ниска облачност. Во утринските часови утринска температура која ќе биде во интервал од 5 до 12 степени, додека дневната температура ќе забележи пораст, па во четврток ќе се движи во интервал од 18 до 23 степени, во петок и за време на викендот со дневна температура која ќе биде над просекот за овој период од годината, односно ќе се движи во интервал од 19 до 25 степени. Со оваа информација се одјавуваме. Останете понатаму со Телма и пријатно.